Od утре напладне ВМРО ДПМН започнува со собирање потписи за референдум со кој ќе се бара поништување на договорот со Бугарија. Ова денес на брифинг со новинарите го потврди лидерот Христијан Мицковски, потенцирајќи дека први потпис на листите ќе стават пратениците од неговата партија. Со договорот за пријателство со Бугарија е нападнат македонскиот идентитет и нашиот напредок во преговорите со Европската Унија ќе зависи од преговорите на Историската комисија. Немаме ништо против бугарите да бидат дел од уставот, но со што Бугарија покажа дека е добар сосед, кажа Мицковски на брифингот. Од партијата денес побараа поддршка за референдумот од сите општествени чинители. Ја повикуваме целата македонска јавност, експертите, политичките партии, граѓанските организации, граѓаните во целост да се приклучат кон иницијативата и да го поддржат референдумот. Ги повикуваме Социјалдемократскиот сојуз да не тактизираат со народната волја и да покажат минимум демократски капацитет и да повикаат на излезност на референдумот. Оваа иницијатива за референдум е целосно европска, бидејќи се спротивставува на негаторските политики и постапки кои Бугарија ги насочува кон Македонија од аспект на јазикот, културата и идентитетот. Од друга страна, од СДСМ денес обвинија дека референдумот е против ЕУ, против македонскиот јазик, македонскиот идентитет и истиот според нив нема да успее. Откако му пропаднаа сите лаги и обиди за дестабилизација, за блокирање на европската иднина на државата, Мицковски измислува нови форми за нови блокади. Оваа иницијатива на Мицковски е референдум против членството во Европската Унија, против македонскиот идентитет и македонскиот јазик. Иницијативата е за негова внатрешна употреба, која нема поддршка од граѓаните, нема поддршка од опозицијските партии и нема да успее. Иако договорот е ратификуван пред 4 години, Мицковски дури сега го прави овој очаен чекор, затоа што му се тресе фотелјата во ВМРО ДПМН. За да има референдум, треба да се соберат 150.000 потписи и да помине собраниската процедура. Од ВМРО ДПМН очекуваат истиот да се одржи на пролет, а за тој да биде успешен потребни се 910.000 гласови.